Не помина долго време од последниот грабеж во продавница во Штип, а се случи нова разбојничка кражба во маркет во Свети Николе. Вчера околу 20 часот и 30 минути, од страна на непознат сторител, сторена е тешка кражба на дрзок начин во продавницата на Пакет маркет во Свети Николе, информираа од СВР Штип. Според полицијата, маскираниот крадец влегол внатре и земал пари од касата. Во тој момент покрај регистар касата немало никој од вработените, но затоа додека тој ги земал парите, на вратата се појавил купувач, кој како на филм го соборил крадецот на земја. Тогаш на помош пристигнале и вработените, кога крадецот ги фрлил парите што ги украл и успеал да се ослободи од нив и да побегне. Полицијата извршила увид на местото и се трага по сторителот, кој овој пат заминал без плен. Неодамна маскиран разбојник влезе во маркет на истата фирма и во Штип и се закани на продавачката со пиштол, пошто успеа да побегне со околу 17.000 денари. Двата последни случаи на грабеж се случиле околу 20 часот и 30 минути. Разбојникот што со фантомка влезе во продавницата во Штип сѐ уште не е фатен.